Hristos se rodi. Hristos se rodi. Hristos se rodi. Денот на Христовото раѓање е еден од двата најголеми христијански празници. Во православните храмови се служаа Божиќни литургии, а централното одбележување се одржа во соборниот храм, каде што архиепископот Охридски и Македонски служеше празнична богослужба со Светата Василиева литургија. Да го спомне Господ Бог во своето царство, сега и секогаш и во вечни векови. По повод Божик, господин Стефан заедно со светиот архиерејски синот на МПЦ упати Божикно послание за мир и благослов од Бога и упати порака која ја прочита отец Сашо, дека национално единство ни е потребно повеќе од било кога, за да можеме како црква и како народ да сочуваме се она што е македонско. Да се обединиме и да се обединуваме, онака како што некогаш се обединија луѓето и апелите пред Виклеемска. Македонците се меѓу народите со долга и богата духовна традиција. И денеска стотици вирници дојдоа да се помолат за здравје и благосостојба, исполнети со радост, како радоста на ангелите, пастирите и мудреците од Витлеемската ноќ, кога се родил Христос Спасителот. Среќа и здравје да имате и све на љубава Господ да врти наарно љубава. Христос се роди за многу години, многу здравје, среќа, успеси, мир, мир, мир. Ќе дојде децата, внукот, и мислам дека ќе го одбележиме како достојно како се треба. Прво здравје, а потоа мислам дека многу лудости треба да престанат во оваа година, крајно време. Меѓу присутните граѓани беа министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски и градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска, кои им посакаа на граѓаните здравје, благодат и единство. Честит Божиќ. Духовен мир, многу здравје, среќа, единство. Пред се здравје и среќа, а потоа многу мудрост и трпение, а и на сите граѓани им честитам сето она кое што сакаат да им се оствари, да им се оствари. Во секој дом да има мир, хармонија, здравје, љубов и сето она кое што сакаме да го покажеме пред нашите ближни во оваа година да го добиеме за возврат. Во семејството кај министерот Спасовски паричката за бадник се паднала кај неговата мајка, кај лидерот Мицкоски, кај неговиот татко, а кај градоначалничката Арсовска во домот.